Струмичкото комунално претпријатие ќе ги чисти градот и населените места. Станува збор за традиционално пролетно чистење кое што ќе трае еден месец, а во кое се предвидени повеќе активности кои што се во рамките на акцијата која што Комуналец ја нарече „За чиста струмичка пролет“. Оваа акција започна, тоест на 21 март со наши активности и ќе трае некаде до 23 април. Се со цел да ова што и поранешните години сме го работеле, да го продолжиме и оваа година, да вршиме, значи, генерално чистење на градот Струмица и на населените места во склоп на општина Струмица, се со цел да ја задржиме оној епитет кој што го има општина Струмица за чиста, средена и раззеленета општина, и затоа оваа година ја почнуваме и под тоа мото, значи, за чиста струмичка пролет. Воедно исто така сакам да истакнам дека Комуналец воедно започна со своите активности и уште на 21 март, но понатаму ќе продолжиме во тој месец, во кој што воедно ја користам и приликата да ги повикаме сите граѓани да учествуваат во овој дел на акцијата, невладините организации, граѓански здруженија кои се од областа и на екологијата, но воедно и сите граѓански здруженија, како и стопанските субјекти, правните субјекти кои што исто така ги повикувам да во еден дел учествуваат и ни помогнат. Покрај тоа што ќе ги ангажираме сите ресурси на јавното комунално претпријатие, еве еден повик до и правните субјекти кои што се претежно во градежниот дел, кои што располагаат со соодветна механизација и возила, да се вклучат во тој дел, за да можеме поуспешно, побрзо и поефикасно да ја завршиме оваа акција, се со цел, пак ќе речам, дека да имаме една чиста и убава општина, како што и до сега. Оваа активност, како што реков, ќе се одвива во тој период, во соодветна динамика, исто така ќе бидете и соодветно обавестени и медиумите и граѓаните, за да се воедно вклучат. И затоа таквата динамика која што ќе ја спроведуваме. Покрај редовните чистења на улиците, комуналното претпријатие ги повикува граѓаните да го извадат и стариот мебел и друг габаритен отпад, за да може комуналното претпријатие да го земе од нивниот дом. Се со цел за што подобро ангажирање и подобри ефекти постигнување на оваа акција, се договоривме да првиот ден, поточно на 26 март, акцијата започне од населбите Карпош и Чифлик, познати кај нас. Значи, во недела ги повикуваме сите граѓани од овој дел на градот да учествуваат во акцијата, каде што јавното претпријатие Комуналец ќе работи генерално чистење како на сите улици, така и на зелените површини, уредување, а граѓаните само да ќе треба да својот отпад од своите дворни места, подрумските простори и стар мебел што имаат, да го извадат само пред своите куќни дворо места и се јават на телефонскиот број 325 909. Таму ќе бидат прифатени и одма истиот ден отпадот ќе биде подигнат. Значи, оваа акција започнува од населбите Карпош и Чифлик. Во наредниот период, поточно на 2 април, акцијата ќе продолжи со генерално чистење и подигање на отпадот од самите граѓани во делот кај што отпадот се собира вторник и петок. Значи, ова е дел во рамките на, што се движи на рамките на транзитниот пат, булевар Маршал Тито, улица Маршал Тито и долу се до рудникот. Комуналец нагласи дека ќе се чистат и дивите депонии на територијата на општина Струмица.